Ризиците да се постави политичко лице на чело на интегрирана разузнавачка служба се високи, а тоа би можело да донесе сериозни последици, особено водејќи се од досегашните пехови на нашите разузнавачки служби, вели поранишниот раководител на секторот за воена безбедност и разузнавање и сегашен национален координатор за гранично управување Владимир Пивоваров, зборувајќи за идејата за спојување на АНБ и АР. Ние како држава и со нашиот менталитет не сме подготвени да концентрираме моќ во раце на еден човек кој ќе биде прв човек на двете агенции. Затоа што гледаме дека многу често политички личности се поставуваат, еве случајот со Мијалков. Замислете во тоа време да беше АНБ и АР, значи може сериозни последици се нанесат на државата, а нас веќе тоа не е доста. Професорот Гроздан Цветковски, поранешен директор на аналитика во Агенцијата за разузнавање и офицер за врски од областта на безбедноста и разузнавањето во Амбасадата на Македонија во Софија, вели дека примерите од соседството укажуваат на тоа дека овие две служби треба да се спојат. Сепак, Цветковски признава дека се уште не сме политички созреани за таков чекор и спојувањето може да биде всушност еден експеримент. Треба да се спојат, меѓутоа тоа да биде на обмислен начин и начин кој што ќе одговара на нашите потреби. Политички се уште не сме созреани, меѓутоа толку експерименти правевме, па да го направиме овој, за да видиме што ќе се случи. Додека пак владиниот коалицијски партнер Максим Димитриевски ја чека јавната расправа, но препорачува да се следат примери од земите членки на Европската Унија, каде што има многу разузнавачки служби и не се брифира од еден центар. Треба да се земаат позитивни примери од странство, особено од државите членки на Европската Унија и нам стратешките партнери во светот. Гледаме дека имаат многу разузнавачки агенции, се со цел да не се брифира од еден центар, да се соберат поголем број на информации на различни нивоа и да се минимизира злоупотребите внатре во системите. Што се однесува на најавите за дестабилизација, Димитриевски оценува дека за тоа нема реална можност и се сведуваат на политиканство од ДУИ во пресрет на локалните избори, мислење кое го дели Цветковски, додавајќи дека ДУИ за тоа нема подршка од меѓународниот фактор. Додека пак Пивоваров го гледа дефокусот за јавноста од тие кои и ја најавија дестабилизацијата, бидејќи за тоа според него не само што немаме ниту еден индикатор за дестабилизирачки действија, туку и власта не превземала превентивни мерки кои би требало да се случат досега, доколку најавите за дестабилизација би биле реалистични.